Почитувани организатори, почитувани претставници на институциите, драги учесници, дами и господа, особена чест и привилегија ми претставува што вечерва сум меѓу вас на Интернационалниот фестивал „Играње во Поградец“, манифестација која ги промовира најдобрите вредности на нашето културно наследство и го зацврстува пријателството меѓу нашите народи. Дозволете ми да посакам срдечно добредојде на сите фолклорни ансамбли кои со својот талент, посветеност и богатството на традициите што ги претставува, му даваат живот на овој фестивал. Посебен поздрав упатувам до нашите пријатели од Албанија, Македонија и Бугарија. Вашето присуство е доказ дека културата и уметноста се мостови што ги поврзуваат луѓето и создаваат меѓусебно разбирање надвор од сите граници. Фолклорот е живо наследство што го чува идентитетот, историјата и духот на нашите народи, пренесувајќи се со гордост од генерација на генерација. Преку песната, играта и народната носија ги изразуваме нашите највисоки вредности, почита, солидарноста и заедништвото, потврдувајќи дека културата е универзален јазик кој не зближува, не обединува и гради мостови на разбирање и пријателство меѓу народите. Поградец, со својата историја, гостопримство и природните убавини, одсекогаш бил место на средби на различни култури и традиции. Убеден сум дека и овој фестивал ќе продолжи со продлабочување на соработката и меѓусебната почит добива уште поголемо значење. Нека оваа вечер биде вистински празник на културата, традицијата и единството. Да продолжиме заеднички да го чуваме, да им го пренесуваме на младите генерации она драгоцено наследство како наше заедничко богатство кое не прави горди и не обединува. Ви благодарам.